13. март, значи денеска е 25-ти, нема ни две недели. Да, во Македонија, да. Зборам во Македонија, во Кина почна во јануари. Јануари, да. Да, значи кризата во Македонија реално започна од 13. март, тогаш нема ни две недели. Ако ние за две недели направивме дупка од 1,3 милиарди евра, ние на 1 мај ќе бидеме минус 3 милиарди. Значи веќе ќе немаме ни буџет на 1 мај. Значи тоа покажува дека како е возможно? Еве, ние сме овдека економски лајци, сепак, како е возможно до таа мера да падне? Мислам, ова мене ми звучи, рече си, не страшно, туку девастирачи. Како е возможно за... Реално, дека бројките кои што се прикажани во буџето за 2020 година не се реални, ај да не кажам лажни. Планирано е да поминат изборите и после изборите... Кој ќе преживе да раскаже? Кој да победи ќе мора да прави ребаланс и се соочи со реалноста дека таков буџет реално не постои. Така.